че има прифатени, а не платени МПН пресметки за месец мај за 6250 работодавачи за 16722 работници. Односно, а не поднесени МПН пресметки има вкупно 5211 за 10390 вработени. Тоа е за месец мај. Тоа значи дека воопшто немаат поднесено во законски предвидениот рок МПН пресметки. Додека првите бројки се однесуваат на оние кои што имаат поднесено МПН пресметки, а се уште немаат исплатена плата на своите вработени.